Трагичниот настан во Кочани ни покажа дека безбедноста во угостителските објекти мора да биде приоритет. Во таа насока работиме и воведување веќе овие денови доставено до влада новиот закон, каде што предвидува построги, поригорозни, построги критериуми за давање на лиценца и редефинирање на надлежностите што ги имаат инспекторите. Треба да бидат на терен, да проверат дали се исполнуваат минималните технички услови или не и да земат одговорност, да не известат дека да, сме биле на терен, странката ги исполнува минимални технички услови, па натаму ние да продолжиме со процедурата. Целта ни е угостителските објекти да функционираат безбедно, со максимална заштита на здравјето и животот на луѓето што ќе ги посетат угостителските објекти. Во рамки на ова, во насока на оваа работа, сме на првата фаза за почнување на проект заедно со Европската унија, каде што ќе трае овој проект минимум една година, за донесување на нов закон, каде што ќе се хармонизира или ќе се усогласи со законот што за угостителски објекти кој е во сила во европските земји.